Здраво на сите, моето име е Драган Дончевски, јас доаѓам од извидничкиот одред Штип. Со помош на оваа обука, ние се стекнавме со многу нови знаења и техники кои што може да ни помогнат да ги осознаеме проблемите кои што ги имаме во нашето општество и локални заедници и со помош на тие да ги препознаеме и да превземеме некои чекори на разрешување. Една од сесиите која што ја имавме, дискутиравме за како да ги пронајдеме самите проблеми и ние дојдовме до заклучок дека можен иден проблем што ќе ни се случи во иднината во самата држава е нерегулираното пласирање соларни панели на обработлива почва, со кое што има можност да се загади самата почва и на некој начин се заробува, каде што не може да се засади или да се искористи самата плодна почва. Потенцијалното решение би било со воведување на некои регулативи, каде што би било дозволено само пласирање на соларни панели на необработлива почва, како што е каменита, ридови, така нешто.